Во овие два дена ги очекуваме песниците, поетите од неколико земји на светот, вклучувајќи од Америка, Израел, Мароко, Италија, Шведска, Бугарска и така натаму. Вкупно се 26 песници. Фестивалот ќе се отвори пред Домот на културата во петок на 20 октомври во 19:30 минути. Во тој момент лауреатот на овој фестивал, шведскиот песник Кристијан Лендор и директорот на фестивалот господинот Шаип, со неговите соработници управата на фестивалот се стават венец кај споменикот на Наимфрашери, потоа на 20 часот во централната сала на Домот на културата ќе се одржи големата вечер на поезијата, ќе рецитираат сите песници од овие 26 земји на светот. Значи во петок ќе го продолжи во 18 часот, а во субота сите овие песници заедно со директорот Шаип, а и одредени членови на управата, ќе наминат за Призрен. Тамо ќе престојуваат два дена и во сабота фестивалот ќе биде окончан. И тамо во Призрен ќе се доделат наградите за лауреатите.